Ки ни кажете кога може, пред се од камерманите. Прво дозволете да се заблагодарам на новинарите, медиумските работници, на медиумите што сте со нас. Секако траеше оваа средба, прва средба е, и сакам да токму преку вас ги информираме граѓаните за текот на разговорите. Прво сме благодарни што политичката партија Алтернатива, председателот Африм Гаши и секретарот на партијата Беким Сали прифатија да дојдат на една ваква средба за да разговараме за евентуална соработка во идна влада, во која што постојните коалиционни партнери ги каниме тие да се приклучат на владата. Зошто го правиме ова? Првата порака која што испративме денеска до нив е дека Република Северна Македонија е исправена пред еден многу важен момент, а тоа е очекувањата во декември да конечно оствариме големата цел, впрочем, долгогодишното ветување од Европската Унија, а тоа е да ја освоиме преговорачката рамка на Советот за обшти работи и да закажеме првата меѓувладена конференција, односно да го добиеме толку долго очекуваниот датум за преговори. Тоа е нешто кое што мора да биде одговорност на сите во државата, затоа што не би сакале, како Република Северна Македонија, да оставиме изговор пред Европската Унија, дека еве, нестабилна е владата, не се знае кој е парламентарно мнозинство, во услови кога се носат големите одлуки. И тоа беше првата причина и порака која ше испративме до Алтернатива и да го помогне ваквиот процес, за да може да осигураме Европската иднина на Република Северна Македонија. Истовремено, разговаравме за многу важни работи, за кои што нормално дека треба да се вратиме назад во своите собствени партии, низ органи и тела на партијата, и во СДСМ, и во Алтернатива, а богами и во партнерите на постоечката влада, да се поразговара за одредени важни прашања. Темите кои што денеска се отворени се пред се програмски, затоа што важни се одредени програмски аспирации на Алтернатива, кои што водат грижа еднакво за сите граѓани. Мене ми е драго што можно идно соработување ќе биде дефинирано токму на програмски принципи кои што се однесуваат пред се на граѓаните, знаејќи дека, дај Боже, ако биде донесена одлуката, кои се предизвиците во 2022, 2023, па и до половината на 2024 година, кога завршува мандатот на оваа влада. Во ваквите програмски принципи, како ќе ги разговараме и меѓусебно договараме, така и ќе ги соопштуваме, но дефинитивно се работи за проблематика околу извршителите, дефинитивно се работи за проблематика околу недоволно развиени региони, како што е Липковскиот регион, дефинитивно се работи за социјални аспекти на раливи категории граѓани и драго ми што се работи еднакво за сите граѓани. Сите овие работи треба да ги разгледаме, редефинираме во делот на програма на влада и нормално да бидат вградени во програма на влада. Вториот дел за кој што разговаравме е амбициозниот осврт на Алтернатива, затоа што беше соопштено, ќе си каже председателот Гаши, дека кај нив постои логична поделеност, дали да се влезе во владата или не. Логично е и за мене тоа, заради тоа што пред само недела дена беа во, така да кажам, офанзива или определба да се собори оваа влада, односно дуи, како што тие го кажува, но дефинитивно одговорноста пред државата ги исправува да бидат отворени дебатите и во органите и телата на Алтернатива за идното нивно вклучување или обстојување како опозиција. Од тој аспект и Социјалдемократскиот сојуз, а и сите други наши партнери, ќе треба да ги разгледаме тие важни аспекти за кои што денеска разговаравме. За деталите од аспектите, нормално, доколку продолжат преговорите и ги отвараме, ние ќе споделиме се со јавноста, но се очекува од нив не само СДСМ да прави отстапки, туку да прават сите партнери. И тоа не мислам само на ДУИ, да и на ДУИ, но и на сите други партнери, затоа што ние сме веќе со изградено партнерство и каниме нов партнер да влезе во владата и логично е да своите очекувања ги димензионираат согласно таа нивна
дискутабилност натре во, во партијата и сето тоа кое што ќе биде основа за евентуално донесување на одлуката. Одлуката на крајот од нивна страна може да биде да влезат, може да биде и да не влезат, тоа ми е сообщено денеска, затоа што е логично дека разговарат и со своите досегашни партнери. Односно, тоа е Зиеден Села, Алијанса на Албанците и Христијан Мицковски, ВМРО ДПМН, но одлуките се носат како во Социјалдемократскиот сојуз, така и во Алтернатива и во другите партии на органи и тела на партиите. Ние од страна на Социјалдемократскиот сојуз сме подготвени да ги адресираме сите овие прашања и секако ќе очекуваме од партнерите да ги адресират сите овие прашања. Зборам и за програмско-политичките определби и за кадровските определби во делот на споделување на одговорноста во евентуално нова влада заедно со Алтернатива. Но доправа предстојат процеси пред нас за кои што треба да разговараме. Од тој аспект, затоа и денеска траја подолго разговорите, значи се отворија по неколку проблематики за кои што останува за време на викендот, почетокот на следната недела, да размислиме и ние, да размислат нормално и Алтернатива. Ние ќе имаме дискусии кај нас во СДСМ, но јас ќе разговарам и со партнерите за сите овие позиции на Алтернатива, се со конечна цел да рефлектира нашата покана. Нашата покана е со конечна цел Алтернатива да биде составен дел на владата, пред се заради тоа што мислиме дека треба да го држиме и да го зголемиме парламентарното мнозинство. Таргетот пред нас е редовни избори, не воредни парламентарни избори. Веруваме и Алтернатива и СДСМ и другите партии може да дадат избори и никој не може да каже кој ќе победи на тие избори, но дефинитивно за граѓаните и за економијата чесно е да оставиме 2,5 години отворен период да се сработи нешто кое што исклучиво ќе носи интерес на сите граѓани во Република Северна Македонија, така и на, на државата. Од тој аспект продолжуваат разговори следната седмица. На самите тие разговори како нешто утврдиме, дали одиме понатаму или дали ќе прекинат разговорите, ние така и ќе информираме. Значи, да структурирам уште еднаш, благодарни сме што прифатија. Секако ни беа сообщени условите под кои што би продолжиле понатаму разговорите. Ние ќе ги информираме почетокот на следната недела за нашата подготвеност или неподготвеност и согласно тоа понатаму тие ќе одлучат дали продолжуваат разговорите или не. Но ја испраќам пораката и во нивно присуство ќе си кажат и тие дека сите треба да водиме грижа за Европската иднина на Република Северна Македонија, тоа е наше ветување пред граѓаните. Тоа е возможно, дефинитивно многу поизвестно и пое возможно ако имаме стабилна влада со стабилно парламентарно мнозинство или оставаме отворена ситуација на нестабилна влада и на нестабилно парламентарно мнозинство. А јас сум убеден дека конечно долгот на Европската унија кон целиот наш народ во Република Северна Македонија ќе биде испорачен, затоа што тоа е и обврска на Европската унија, затоа што и политика на Европската унија, а секако е стратешка цел на сите граѓани на Република Северна Македонија. Благодарам. Професорот медијаве, të ndëruar газетар, të ndëruar qytetar, почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани. Сот кишим ќе таким ме кријоминистрин е вендит, зотин Зоран Заев, башк ме завенс министрин е финансаве, зотин Димитар Ковачевски, ун башк ме секретарин е прѓетшум, зотин Беким Сали. Альтернатива është para një утскрючит мав политик. Сот не кишим втес për të атакuar Kryeministrin dhe ata kërkuan nga ne që ne të bëhemi pjesë e shumicës parlamentare. Nga ana tjetër, si që dini, ne para një jave kishim një iniciativ të përbashkët të opozitës që të bi kjo qeveri dhe të kryet një shumicë e re. Prandaj, unë si kryetari partisë, duke parë seriozitetin e situatës, duke parë se gjendemi në një kriz politike institucionale, jemi të detyruar, e kemi obligim, edhe për shkak të seriozitetit që e kemi ndaj proceseve dhe gjendjes,
erdhëm ta dëgjojmë konceptin e kryeministrit Zaev se si ai mendon që ne mund të ta tejkalojmë këtë krizë. Si kjo shumicë e sheh alternativën dhe çfarë janë hapat e mëtejm sidomos në aspekt të procesit të eurointegrimit. Unë si kryetari partijës Alternativa jam i obliguar që të përpunoj dy variantat që i ka Alternativa për para udhkryqit të vetë politik. I pari është bashkangjitja në shumicën aktuale dhe e dyta është vazhdimi i bashkëpunimit opozitar. Unë kam takim dhe komunikim të vazhdueshëm edhe me Zotin Sela, jam takuar këtë ditë. Natyrisht komunikojmë edhe me kryetarin e VMRO DPMNE-s, Zotin Kristian Mickovski, dhe nga ana tjetër sot filluam takimin e parë me kryeministrin e vendit Zotin Zoran Zaev. Dhe ne këto dy këndvështrime të ndryshme për vendin do t'i sjellim në organet e partisë që të diskutojmë në bazë të argumentave se cila është zgjidhja më e mirë për ne, nga cila anë peshojnë më shumë argumentet dhe çfarë është më me rëndësi si numër 1 interes shtetëror, e dyta interesi gjithë qytetarëve dhe i shqiptarëve dhe si pikë e tretë çfarë është interes i Alternativës. Mendoj që kemi pasur një diskutim shumë të frytshëm. Unë do vazhdoj komunikimin tim me organet e partisë, do flasim shumë hapur dhe jam i bindur që do sjellim vendimin më të mirë të mundshëm për Alternativën, për qytetarët, për shtetin, për gjithë ne. Kryeministri përmendi se janë qenë disa tema. Çka ishte oferta konkrete e kryeministrit ndaj jush? Nuk kemi ende ofertë konkrete dhe ne nuk erdhëm sot që të diskutojmë për ofertë konkrete. Erdhëm të flasim për konceptin se si të dilet nga kjo krizë dhe cili është konteksti politik i vendit në raport me procesin e eurointegrimeve dhe a mundet Alternativa ta ndihmojë këtë proces. Kemi diskutuar për çështjet substanciale të shtetit. Nëse eventualisht, do të thonë hipotetikisht, kemi diskutuar për mundësinë që të bëhet të rritet shumica aktuale, ne duam ta dimë se cili është roli i Alternativës. Ne nuk do futemi asnjëherë në asnjë qeveri nëse nuk mund të realizojmë interesat e përgjithshme të shtetit, të qytetarëve, të shqiptarëve dhe në fund edhe të partisë politike Alternativa, për cilin natyrisht se mendojmë që i duhet vendit, i duhet shqiptarëve, i duhet gjithë qytetarëve, për shkak se është i projektuar, i menduar që të jetë në funksion të qytetarëve. Emam prašenje za premijerot Zoran Zaev. Premijere, koliko opcije postavno aktualiziranje na vašata ostavka i eventualno novi mandatar, dugi je pregovori za novo mnozinstvo, veke će špekulirat i minja. I v kontekst na to, дека споменавте дека сепак разговарате за програмски принципи в основа на кои што ќе влезе Алтернатива во владата, тоа значи дека колку и да го избегнуваме ова прашање во потреба средства, ќе значи и поделба на ресори врз основа на тие програмски принципи. Што владата може како ресори да ги е како сега премиер и преговарач да понудите како ресори на Алтернатива? Се борба за земјоделие. Добре, прво на првото прашање. На 31 октомври јас се прифатив одговорноста за поразот на локалните избори и меѓу другото реков дека останувам одреден период за да работам да се обезбеди парламентарно мнозинство. Председател на СДСМ сум и премиер, кој што логично е да биде упатен што би се случувало во претходниот период. Секако, тоа што го направи БЕСА, мене ми беше познато. Како што знаете, на Централниот одбор беше потврдено и добив задача, заедно јас и раководството на СДСМ, да продолжиме разговорите за да обезбедиме парламентарно мнозинство, да биде стабилно и ако може да расте. И јас работам на таа тема. Секако стојам на мојата јавна објава за поднесувањето на оставките и од председател на СДСМ и од председател на владата. Веднаш штом ќе биде на некој начин осигурано парламентарното мнозинство, веднаш ќе се
и практично достават самите оставки, соодветно до институциите. Денеска со Алтернатива разговаравме навистина суштински. Програмскиот дел ви го кажав, кое заради тоа што како политичка партија често комуницираат не само на парламентарните избори лани и на овие локални избори на секаде со своји програмски определби. Во самите тие програмски определби тие очекуваат да бидат препознаени ако бидат дел од извршната власт. И тоа не само кадровски. Секако и кадровски, но пред се програмски, зборувавме за аспектите кои што ги тиштат сите граѓани или голем дел од граѓаните. Кажав за неколку аспекти и тие аспекти беа денеска на маса. Вториот дел е делот на кадровската подготвеност, за која што, како што рече председателот Африм Гаши, денеска не разговаравме. Не разговаравме за ресори, за директори, за министри, заменици министри или слично, освен тоа што беше номинирано, кои би биле евентуално очекувањата нивни, а секако и кои би биле нашите понуди во иднина. Но не разговаравме детали заради тоа што е логично. Прво треба се знаат кои се кадрите, доколку дојде до тоа, кои се отприлика подготвености за преземање на одговорности на одредени позиции или слично, но тоа би било секундарно, затоа што важно е овој дел кој што денеска го разговаравме. Од тука, мене ми е јасно дека не само СДСМ, туку и ДУИ, туку и другите политички партии, треба да бидеме спремни, кога каниме некој да ни се приклучи на нас веќе постојните, дека сите заедно треба да одстапиме, т.е. да споделиме одговорност заедно со Алтернатива, и тоа ми е јасно, јас ќе го дискутирам и во СДСМ, и во коалиционите партнери, но истовремено и програмскиот дел е многу важна работа за која што треба да бидеме подготвени. Тоа ќе значи дека треба се мени програмата на владата, која што е усвоена од парламентот, со изборот на влада, која што е на веб страната на владата, да се вградат сите нови елементи внатре и да биде тоа составен дел на заедничка обврска, не само на Алтернатива доколку одлучи да влезе или не. Мене ми е јасно дека таму е поделена одлуката, односно постојат 50-50 определби на нивните членови на раководството и, впрочем, и вам, тие што следат политика, не е далеко од логиката зашто тоа би било така, затоа што навистина само пред една недела тие беа во постапка да оваа влада падне. И легитимно е тоа, јас го разбирам во тој дел, но истовремено, кога не успеа ваквата иницијатива, гледате, јас почекав неколку дена и испратив поканата за да можеме да седнеме и сега да видиме што правиме понатаму. Јас сакам, како актуелен председател на владата и актуелен председател на Социјалдемократскиот сојуз, Алтернатива да се вгради. Јас сум работел со Алтернатива во одреден период во заедничка влада и верувам дека тоа ќе биде сериозна додадена вредност на сите крупни процеси. Пред се најкрупниот, Европската Унија и Европските интеграции, но и секако предизвиците пред се дома кои што ги имаме, во делот на обезбедување на соодветен ангажман на посветеност на реформите, на соодветен ангажман на економијата, на држењето на едно општество за сите, кое што е важно да задобстојува, но и држењето на добар, балансиран и пријателски однос со соседите, кои што истовремено би требало да бидат заедно со Бугарија во иднина и нашите најголеми лобирачи за Европската Унија, како што денеска тоа е, впрочем, Република Грција. Тоа се сите важни елементи, а според мене и кадровскиот состав, начело со председателот Гаши, а и ни... Душиста мрежата на визија 24, премиера, го промовирате ли Мидар Ковачевски како иде на нотар денеска? Првото прашање ми е за господинот Гаши, ке одговорите ли или постановите? Ке одговорам на другото, па ке дојде господинот Гаши да одговори. Димитар Ковачевски е актуелен заменик министр за финанси. Тој е член на извршниот одбор, значи член на раководството на СДСМ и денеска е во тоа својство овде. Секако тој е и председател на Комисијата за финанси, член на штабовите на Социјалдемократскиот сојуз и еден од моите први соработници. Денеска тој е тука. А Социјалдемократскиот сојуз ќе си одлучи преку членството по пат на непосредни избори кој ќе биде следниот председател на Социјалдемократскиот сојуз. Так не го обичаено, зашто, например, не е вашето заменичко или некој по председателот? Јас одлучив дека треба да го поканам токму Димитар Ковачевски да биде денеска со мен. Благодарам.
Господин Гаши, кажа премиер дека не се зборува за два ресори, сепак кога владата и патите покана за да вам учество во влада, имате некоја си рамка. Премиерот два пати спомена, односно испрати пораки до неговите коалицијски партнери од други дека треба да бидат подготвени да прават отстапки. Која е вашата рамка за ресори и дали барате некој од местата на кој што стига да бидат? Па конкретно можам да ви одговорам дека не зборувавме, уште еднаш кај го потврдам тоа што премиерот го кажа, не зборувавме за конкретни ресори, зборувавме за концептот. Значи, ако сакате во ваков битен момент сите да покажеме дека сите сме за евроинтеграција и дека овој момент не треба да го испуштиме, тоа не треба да биде притисок само врз Алтернатива, ниту само врз СДСМ, туку мислам дека тој притисок и та одговорност треба сите да ја споделиме. И мислам дека сите заеднички треба да сватиме дека сме исправени пред еден таков сериозен предизвик, да не испуштиме ваква шанса да почнеме преговори за Европската Унија. Нормално е ако и ние ја ги разработуваме двете опции како партија. Првата е да останеме во опозиција, и нормално, разработувајќи го тој концепт, зборуваме за сите детали. И, од друга страна, зборувајќи за вториот концепт кој пред нас е на маса, и ние сме исправени пред тој предизвик како партија, и не го криеме тоа, со самиот чин што денеска учествуваме на оваа средба, ние мораме да разговараме сериозно што ќе одлучиме, а сериозно е од мене како председател на партија, да имам што повеќе детали за да можам пред моите членови партијата да разговараме на најсуштински начин за да можеме најадекватно и да одлучиме. Тоа е одговор. Под фласиме джугене земрс до мердит не прдзиѓе крај тијетер. Чоска лидеме ме аз нјерен аз ме тијетерен, пор унијам на цивсине кретарит партис, нукошки од чештје е емоционеве, не дуот тавендосим, а тоа чешт ме еран сишме пар интересате прдзиќме. Та штети, та штетарве, та шчиптарве, еде та альтернативис. Джетмон по и радис еден га приоритети, нук дует тъ вендосим на баста емоционеве, на баста рациос лета аргументаве. Ун нук јам тип и креатарите партиси цели е импонан вендиме на ветна органот партиси. Ун дуа, че тъ дуј опционе ти пропоноим манирен само детајуар, ве кур тъ далим пара органовет партис, кур тъ амарим вендимин, дуа, че тоа рештоен шумица га ана мај дрејте муншме ве кур та марим вендимит јеми джит рахат се дждо анализ, джда детајта анализа се кеми бър на функцион та арите се че лимит че е кеми пра альтернатива тијат на функцион та интереси та прджич. Може, кога ме опрашам, може да бидам заја. Со оглед на днешната промоција, може да бидам повод на Ковачевски, дали го промени комисијата и смета да бе кадрите на Жарко Луковски и Сашо Мелков се квалификати? Не знам што ви е поентата, можам само да предпоставувам. Јас уште еднаш ќе ви потврдам дека Димитар Ковачевски е член на извршниот одбор на Социјал-демократскиот сојуз, председател на комисијата за финансирање, член на штабови, член на председателство од 2000 година наваму, може и порано во Социјал-демократскиот сојуз, докажан кадар на Социјал-демократскиот сојуз и комплетно подготвен да ми помогне во ова денеска што разговарам. Во иднина, за сите тие имиња кои што излегува во медиумите, вклучително името на Димитар Ковачевски и на сите други кои што излегува во медиумите, предстои процес на избор од страна на членството на СДСМ. Ние сме единствена партија и се гордееме што сите наши членови на непосредни избори го бират својот председател.
и кога ќе се ефектира мојата оставка, процедурата веднаш ќе почне за избор на председател на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Прашање за господин Даши. Господин Даши, сега споменате дека вие не сме да се пропушти шанса за европска перспектива или за датум. Вчера Бугарски РДМНР јасно кажа дека Македонија ќе добие вето од Бугарија и 14-15 декември. За која перспектива, кога веќе е најавено дека Македонија нема да добие датум до декември? Односно нема да биде дел од меѓународната сесија. Добро, ова е ваша интерпретација на еден политички контекст во нашиот сосед. Таму е предизборие и јас мислам дека не треба да навлеземе во одлуката на Бугарија во однос на Македонија. Но тоа што ние треба да го направиме и треба да го чувствуваме како битен, суштествен политички моментум, е ние да бидеме спремни за да го прифатиме предизвикот за да почнеме преговори, да не биде тоа изговор ниту на Европската Унија, ниту на нашиот сосед Бугарија, да не дадат пас за да почнеме преговори, а изговорот да биде нема стабилна влада и така натаму. Ова зборуваме во однос на хипотезата кога би било, што би било во однос ако Алтернатива реши да биде дел од тоа. Мора да бидеме сите свесни дека навистина е многу интересен моментот, сериозен и чувствителен, и треба сите да бидеме исправени и да бидеме одговорни према во однос на овој предизвик. Јас сакам како председател на Алтернатива да покажам ваква сериозност и сакам мојата партија да биде подготвена да помогне во вакви процеси, но нормално е со нашите пратеници, таква партија каква што сме во државата, ниту можеме да решиме дали тој процес ќе отпочне или не, ама можеме да дадеме толку сила колку имаме ако навистина почнеме преговори. Мислам дека е. Секако тоа е за дискусија и секоја партија треба да се одлучува за своите чекори за воиднина. Дуј е запознаен со мојата јавна изјава и ги знае деталите и секако е запознаен дека ја одложив мојата оставка заради обезбедувањето на парламентарното мнозинство. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија има своја право на одлучување кој ќе го води Социјалдемократскиот сојуз, а истовремено јас како личност на крајот на денот имам своја право да донесам и своја лична одлука. Дилемите се отворени, дали се локалните избори доварна причина, дали не, лани сме добиле подршка, граѓаните, аз ги образложив своите аспекти и причини за јавно објавувањето на двете оставки. И апсолутно, образот и достоинството се важна работа, зборот е збор и треба да се додржува. Уште еднаш ќе повторам, јас верувам дека преку демократијата, за која што јас и плејада наши граѓани сме се бореле, вклучително и за слободата, таа и се практикува која ќе освоите и ја имате, во демократијата се понесува одговорност која ќе изгубите избори, и јас ја понесов одговорност и реков, на тој начин сакам да оставам шанса целиот прогресивен свет во нашата земја, сите прогресивни граѓани, да продолжи со авангардност. Не е лесно да се биде прогресивен, тоа значи да се гледа малку подалеку, да не се калкулира од политичка фотелја, да не се калкулира само заради политички рейтинг, туку да се биде храбар, да се носат сериозни одлуки. Искажав и секако споделени чувства за сите успеси. Се заблагодарив на граѓаните за тоа што ми верувале целиот овој период и токму мене ми ја дале честа од сите 2 милиони граѓани или еве 1.832.000, ама 2.400.000 ше видиме заедно во диаспорот, токму јас да бидам председател на владата на нашата татковина. Тоа е голема чест. Секако, убеден сум дека сум оставил
своји печатоци, но и секако сум убеден дека горчината си ја носам со мене, заради тоа што не можам да сватам. Карпош, најинформиран, Карпош, најупатен, еден дел од највисоката интелигенција на Република Северна Македонија, вака да одлучи. Значи, почит према секој, секој е политички противник, опозиција, позиција или слично, едноставно не можам да ги сватам работите, како што и за градот Скопје, која имате лагата, апсолутно исподелена, и како да тоа никому не му е значено ништо. Впечатоците кои што ги оставивме позади нас мора да бидат причина да ги надоградуваат идните политичари, да атакуваме напред, затоа што сме закаснети едно 30 години од неносење на соодветни одлуки заради политички калкулации на политичари во минатото. Треба да учат и следните, дека народот кој дава чест, дава и одговорност, политичарите доаѓаат и заминуваат, важно е државата и народот да одат напред, и верувам дека со моите лични примери на понесување на одговорност, го дигам, го правам поздрав, демократскиот капацитет на целиот мој народ, а истовремено верувам дека Европската Унија конечно ќе може да испорача тоа што му увети на мојот народ, на македонците, на албанците, на србите, на турците, на власите, на бошњаците, на сите, заради нивната храброст и за реформите, но и за европските манири и со Грција и со Бугарија, за мултиетничкото општество, за аргументацијата која што имаат во нивните усти, секогаш кога некој зборува за етнички граници, етнички територии, да покажуваат на кај Македонија, да кажуваат видете како може во Македонија. Сето тоа, најмалку, нашиот народ го заслужува со толку заслужената награда. А тоа е получекорот. Прва меѓувладина конференција. Конечно, очекувам Европската Унија тоа да го испорачи. Секако, пред се сакам нашиот сосед, Бугарија, да го свати тоа, затоа што добро соседството се гради и со пренесување доверба дури. Еве, и да нема секој пат решено се, се пренесува доверба. И можат секој пат да не закочат во нашиот пат. Должно се, ако сме пријатели, да пренесеме доверба и да го помогнеме тој толку долго очекуван процес за сите граѓани во Република Северна Македонија, а тоа е почетокот на преговорите со Европската Унија. Така, дали новиот претседател на Социјалдемократската партија ќе биде и новиот мандатар? Органите и делата на партијата ќе го кажат тоа. Јас ќе го кажам само мојот личен став, затоа што Социјалдемократскиот сојуз нема донесена одлука за тоа кој ќе биде мандатар, ниту пак во тоа разговарано. Јас, заради искуството кое што го имам, заради минатото во нашата држава, кога еден човек бил премиер, друг бил председател на владеачка партија, во другите земји, тоа што сум го видел, јас посакувам председателот на најголемата владеачка партија да биде и председател на владата. Тогаш и одговорноста комплетна, и легитимитетот комплетен, а секако и успесите се по-гарантирани. Значи, ако гледате како се постапките по Устав, дефинитивно и до 14 не се стига за изборот на нова влада и на нов мандатар или премиер на државата. Логично е во овој период Социјалдемократскиот сојуз да го искористи овој период и да го избере својот председател. И затоа денеска ќе соопштам дека ќе побарам од органите и делата на партијата да биде свикан извршен одбор и централен одбор на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија во вторник, за да може да се констатира мојата оставка од председател на партијата и да почне веднаш постапката согласно статутот на партијата за избор на нов председател на Социјалдемократскиот сојуз. Така да сите тие што правеат драми пред се на нашата опозиција и континуирано го лажат нашиот народ, а преку тоа го замајуваат, еве, зборот е збор и ќе се радувам некој пат да дочекам вака големине и даден збор и од други политичари за вака важни позиции. Ако се успее во целиот овој период, а верувам дека може да се успее, затоа што роковите се доволни, да има Социјалдемократскиот сојуз на Македонија избрано председател, тој би требало да биде идниот мандатар, односно да предложи нова влада.
кога имате нов мандатар, тогаш треба да има и нова влада, а не реконструкција на владата. Накратко да ви одговорам. Значи, ние во вторникот имаме состанок на Централното председателство и тука можеме да разговараме за концептите и концепциите што би можело да направиме во иднина, но конечна одлука кај нас во партијата носи Централното собрание, тоа е најголемиот наш орган кој одлучува дали би конечно влегле или останале во опозиција, и тој состанок се уште не сме го свикале. Ке треба да дури да почекаме во вторник да видиме како ќе се развие дебатата, на која страна би требало да дадеме предност во нашите приоритети како партија, а потоа ќе видиме како ќе напредуваат преговорите, ако се одлучи да продолжиме да проговараме со премиерот и со СДСМ, и кога ќе имаме конечна понуда, тогаш можеме да одиме пред Централното собрание и да одлучиме дали ќе прифатат нашите членови да одлучат позитивно или негативно. Првото прашање за премиерот, кажете што треба да направи за да продолжат разговорите со новиот партнер, дали имате разговарање со други, дали они се спремни да отстават дел огромната власт имат, не ли за евроинтеграција. Второто прашање за двајцата, Алтернатива беше дел од власта и знаеме дека имаше обсуси, беше вратна политичната програма во култура, неколку директори не беа назначени, дали ќе се докаја на мандат и така натаму, дали беше разговарање за тоа на денешната. Добро, еве, прво, нормално јас не кревав телефонот овде да разговарам со сите партнери, иако Дуј е најголемиот партнер на Социјалдемократскиот сојуз, но дефинитивно не е нешто ново ова и за нас и за Дуј, како очекувања, секако беше денеска испорачено и ние дополнително ќе разговараме. Значи, до сега немаме разговарано, затоа што овие се први средби на кои што ги отворивме прашањата, а секако да, беа воочени и слабостите на функционирањето заедничко, додека Алтернатива беше дел од власта, предводена од Социјалдемократскиот сојуз, за одредени политики нивни како Алтернатива, за преземање на одговорноста комплетно, каде што требаше да ја преземат, а не дочека да ја преземат одговорноста за сите овие детали, и секако Алтернатива сака гаранција дека тоа нема се случи следниот пат, ако се одлучат нормално да влезат во владата. И јас би играл така како би бил на местото на Африм Гаш, нормално, заради тоа што имате членство, имате органи тела на партијата и тие од вас ги поставуваат ваквите прашања, и вие морате однапред да ги дефинирате, за да не се повтарат исти грешки или слабости во функционирањето. Натуриш на кад хипотезен не се евентуално што бевме пиес Ечеверис, не е ке ми швалчур паракрио министрите, да и вет още на дни се сике ми функционуар баш капасот плет момент мир, моментот мира пореде Мангси. Натуриш не нук до бевме пиес Ечеверис е циля на атаче и Куитон се и као партнер до джеј Пенгуес. Не нук е миа туј Миши Јегер. Но се дикуш мендон се футет Миши Јегер на Чеверија, тер ју фалим дерет мун ти ваш дојм рук ти имет ендар. Не се ка концепт, иде, га джит, дуке филуар га крио министри, е джита партите тира, се пашкак тем моментумит политик, ка невој пар ни парти политик е сичешт альтернатива, а тер натуриш некакојм гаранца që do t'jemi të trajtuar barabart dhe me dignitet. Што ќе правите
ние на това да наказаме, защото си да тия процеси по съвършена, бидейки премиера от заедно и нова влада. Има реконструкция. Однако, като дошла да влада, на колко пари ще да влиза? Па ние не сакаме... Да, ясно е прашањето, благодарам. Ние не сакаме да се мешаме во внатрешните работи на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Во моментов премиер и председател на Социјалдемократскиот сојуз и на владата е господинот Зоран Заев. Нормално ние разговараме со него и очекуваме кој да е наследник негов во двете позиции да продолжи континуитетот на тоа што сме го разговарале денеска и порано и во иднина. Ние мислам дека не е принципиелно да разговараме кој би бил мандатар и како би требали ние да се однесуваме во однос на него. Ние ќе ги почитуваме одлуките на таа партија како што очекуваме и СДСМ и сите други партии да ги почитуваат одлуките кои ги носи Алтернатива внатре во своите партиски органи. Приятно, да ви уважаваме, да имаме и